За мандатор за состав на влада на Република Северна Македонија го определувам Зоран Заев, председател на СДСМ. Без обезбедено парламентарно мнозинство, Зоран Заев стана мандатор и доби 20 дена за состав на новата влада. Врз основани известување дека преговарал за добивање на 61 пратеник во собранието, председателот на државата Стево Пендаровски му го додели мандатот на лидерот на СДСМ. Заев најави дека сега продолжува со преговорите, изразувајќи надеж дека најмногу за 20 дена ќе успее да состави влада. Токму тие 20 дена се нашиот мегдан да успееме да формираме влада, со тоа да обезбедиме и парламентарно мнозинство, најмалку од 61 пратеник. Секако за стабилна влада тоа значи секоја бројка повеќе, која што ќе поддржи програма, кадри, кандидати би била сериозна, голема гаранција за стабилноста на владата. Како што веќе објави Алфа, неофицијално СДСМ и ДУИ биле блиску до договор за влада, според кој првата година премиерската позиција ќе добие Насер Зибери, а наредните три Зоран Заев, лидерот на СДСМ од Вила Водно, пораша дека се подготвува премиер да биде 4 години, но сепак се ќе зависело од преговорите. Заев не сакаше да одговори на прашањето на Алфа дали сепак би прифатил албанец премиер во првата година од владата. Господине Заев, во јавност има спекулации дека ДУИ бараат премиер албанец во првата година од владата. Дали сте спремни да прифатите вакво барање? Јас реков за деталите од преговорите не би коментирал за да дадам шанса да успее преговорачкиот процес. Не би сакал да дадам денеска и директно коментар за ваквото прашање. Сакам да дадам шанса да преговараме до крај, за да го изнајдеме решението. Веднаш штом ќе најдеме решение за сите прашања кои што се уште не се затворени, а се обврска пред граѓаните, пред уставот, пред парламентот, но и секако се обврска на следна влада, веднаш ќе бидат соопштени за вас медиумите и преку вас до граѓаните. На денот кога го доби мандатот, Заев најави дека ќе има нова средба со Ахмети, на која ќе се обиде да ги доближи ставовите околу составување на новата влада.